Radiovizija bi go predstavila Noćen Ekspres na kanal 77. Мислам да не биде на најмни, сите преслушуваат. Мислам, нито е Македонија исклучок во преслушувањето и во уштекувањето на кабли директно во компјутерите, нито па е исклучок во тие процедури ама, за маркање. Ако ги фатат, одговарат. Не, видете да ви кажам, имате, например, петте очи, познати разузнавачки во светот се, нели, Америка, Британија, Канада, Австралија и не знам која беше петата, не е ни битно, они постојано ги нагледуваат сите, NSA ги нагледуваат сите светски комуникации, сите граѓани на Америка, вклучително и нас, кои не сме граѓани на Америка, така што тоа е државна агенција, апсолутно санкционирана, не е ништо друго. Ама на зборови, на... На клучни зборови, на... нема крај тоа. И нема што. Сите велат дека Третата светска војна ќе биде, сите мислат дека след Третата светска војна ќе биде нешто атомска. Нема врска. Веќе е почната, таа е сајбер војна. Сите големи светски сили имаат сајбер команд. Веќе видовме почна Трета светска војна. Хакирањето на Клинтон, имејлите, па сега американците ги хакираа во Кремлин. Кина тука денеска има и вчера се одржува најголемиот собир во Кина за интернет технологија, каде што кинескиот претседател сака да направи свој интернет. Така на, тоа е веќе почнато. И следната војна ќе биде онлайн. И бидејќи се префрли онлайн. Ноќен експрес на канал 77.